Капитенот на репрезентацијата до 21 година на Македонија, штипјанецот Бобан Николов, денес беше на прием кај штипскиот градоначалник. Постигнатите резултати се голем успех, но и постигнување на целта во спортот. Целта во спортот е да сепак не е само да учествувате, туку целта во спортот е и да бидете на врвот. На врвот нема место за сите, има место за одбрани. И добро е што Бобан практично е еден од одбраните во нашата репрезентација, кој е столб на таа репрезентација. Јас сакам само да му посакам да тренира многу, да работи многу, да има одлични партии фудбал и на Европското првенство да биде столбот на нашата репрезентација. Да се пласираме четирите најдобри репрезентации. Наредната година, за кога е закажано Европското првенство во Полска, ќе замине истиот тим кој настапи и на квалификациите. Сите, значи, како да кажам, ние не може да се мачиме да одиме на Европско за после да играат други. Така е направено цел циклус, ако се пласираш на Европско, да имаш право за настап. Еве ќе на, иако јас еве имам јас 22 години, многу мои играчи имаат се 94-та, али овој турнир, ова репрезентација направена 94-та, 95-та. Се пласиравме и на Европско првенство имаме право да играме сите, значи ќе одиме комплетно. Очекувањата на Николов се големи и во Полска ќе дадат сѐ од себе и нема да ја изневерат македонската јавност.